на Филозофскиот факултет во Скопје денеска беше промовирана книгата на професор доктор Ванчо Георгиев, Подземната република, посветена на ликот и делото на големиот македонски револуционер Дамјан Груев. Своје излагање на промоцијата имаше професорот Далибор Јовановски и авторот Ванчо Георгиев. Делото представува една извонредна биографска книга за Дамјан Груев, од неговото раѓање, школувањето, доаѓањето во Солун, формирањето на организацијата, распространување на мрежата на организацијата, тоа што многу ќе влијае на неговиот живот, заточеништвото во Подрум Кале, како и на неговиот понатамошен развој. Едноставно, тука во оваа книга, авторот Георгиев, на извонреден начин го прикажува Груев таков како што е. Со сите мани, со сите доблести, не крие ништо од неговиот живот, има и теми кои што во минатото не се многу обработувани, и има и теми кои што можеби ќе предизвикаат разни прашања, согласување или несогласување. Конкретно, за време на Рилскиот конгрес и после конгресот, како и неизбежното Линденско востание, бидејќи авторот тука едноставно не го дава решението за Линденското востание во она црно-бела слика што ја гледаме ние за или против востанието, туку тука има една пореална слика, слика која што читателите сами ќе си ја проценат. Дамјан Груев е многу јасен околу сите тие платформи. Читателите ќе можат тоа да го прочитат кога вели дека организацијата воопшто не се залага за припојување кон Кнежеството Бугарија. Едноставно тоа е сплет на разни несреќни околности, туѓи влијанија и она што авторот го потенцира, суетите на луѓето. Сето тоа влијае на односот конкретно на Груев кон работите што се случувале. Прво сметав дека Даме Груев како круцијална фигура во македонското револуционерно движење делумно е маргинализиран. Тоа е првиот момент. Вториот момент, ќе ви објаснам и тоа, вториот момент беше затоа што во меѓувреме се појавуваат многу нови материјали и документи, а и поинаку треба да ги читаме работите, и во таа смисла значи се обидов да дадам еден нов приказ во еден поинаков контекст, за да се согледа севкупната улога на личноста во настаните. Значи, книгава го обработува не само Даме, не е тоа едноставна биографија, туку паралелно се разработува и македонското револуционерно движење. Тоа е начинот на кој што можеме најдобро да го согледаме неговото влијание. Во секој случај, книгава изобилува со многу нови настани, тешко е во овој момент да издвоиме некој од нив, меѓутоа факт е дека во досегашните материјали многу работи се гледале црно-бело, еднострано биле представувани, или пак за некои и недостасувале материјали. Кога сето тоа ќе го земеме во предвид и ако ги судриме сите други постојни материјали, тогаш доаѓаме до едни поинакви сознанија, тогаш ќе можеме многу полесно да се ослободиме од она што е баласт на времето, од наметнатите стереотипи и навистина ќе ја согледаме круцијалната улога на оваа личност во македонското движење. Се класичен пример за тоа е да речеме представувањето на прашањето за востание, дека едни биле за, дека други биле против. Понатаму, прашањето за судир на левицата и десницата по Илинденското востание. За разлика од овој стереотип, ја се обидувам овде на еден поинаков начин да го представам сето тоа, како судир на суети, како судир на личности, како борба за наметнување на одредени личности, значи борба за лидерство во организацијата, и се разбира, сето тоа е и повлекува една одговорност за Груев, токму значи тие полемики што се водат тука. Всушност, Груев е доведен во една малку и непријатна ситуација, бидејќи тој носи голема морална одговорност за настаните од 903. Меѓутоа, независно од тоа дали тој ја носи одговорноста, ако не беше 903, македонското прашање немаше да биде поставено пред меѓународниот фактор. Така што, значи, ако ги поставиме сите аргументи на тасна, тогаш ќе видиме дека сепак востанието било неизбежно и неминовно и дека таа генерација го постави македонското прашање пред меѓународниот фактор првпат како одделно политичко прашање за решавање, а сега друго е прашањето што таа ми се чини по моје
немаше доволно дипломатски капацитет за да ја искористи новонастанатата ситуација.